23 ноември е 327-иот ден во годината според Григоријанскиот календар. До крајот на годината остануваат уште 38 дена. 1877 година е роден Никола Карев, македонски социјалист, учесник во македонското револуционерно движење, член и раководител на Македонската револуционерна организација и раководител на Крушевската република. 1944 година, по одлука на АСНОМ, формирана е Народната и универзитетска библиотека „Свети Климент Охридски“ во Скопје. Библиотеката го носи името на големиот сесловенски просветител Свети Климент Охридски. Меѓу нејзините дејности се вбројува комплетирање и обработка на библиотечен материјал, библиографска дејност, информациска дејност, чување, заштита и конзервација на библиотечен материјал, образовна дејност и меѓународна соработка. 1971 година, Народна Република Кина го зазеде своето место во Обединетите нации, откако Соединетите Американски држави, по две децении противење, се откажа од натамошното поддржување на режимот на Чанг Кај-шек како претставник на цела Кина. 1976 година почина Андре Марло, француски писател, есеист, теоричар и историчар на уметноста. Учествувал во дејности против колонијалните власти во Индокина, како и во Шпанската граѓанска војна. 1983 година, Советскиот сојуз во Женева ги напушти разговорите за ограничување на вооружувањето во знак на протест поради разместувањето на американските крстечки ракети во Европа. 1995 година почина францускиот филмски режисер Луи Мал. Неговото дело има посебно изразена интелектуална нота. Негови познати филмови се „Лифт за губилиште“, „Љубовници“, „Приватен живот“, „Вива Марија“, „Калкута“, „Црна месечина“ и „Атлантик Сити“. 1995 година. Целиот свет ја поздрави мировната спогодба за Босна и Херцеговина, која ја потпишаа тројцата главни актери на преговорите во Дејтон: Фрањо Туѓман, Алија Изетбеговиќ и Слободан Милошевиќ.